Светот сѐ уште е во време на пандемија на коронавирусот и кај граѓаните сѐ уште се чувствува стравот. Иако се бележи благо намалување на заболени од ковид-19 во нашата држава, тие сепак во големо мнозинство им даваат поддршка на рестриктивните мерки. Ги прашавме граѓаните што мислат за моменталната вонредна состојба и полицискиот час. Полицискиот час треба да го пуштат. Народот да си биде слободен. Тоа е од мене. Во вонредна состојба виновен си е народот. Политичкиот фактор е, мислам, не е толку доминантен колку што прави грешки народот. Народот треба да си ја земе судбината во своите раце и да си го сврши работата. Сѐ е тоа друго, сѐ е фалсификати, сѐ е ненормално. Уште. Рано уште? Мислам дека рано уште. Има уште што заразуваат нови. Во изминатите 24 часа направени се 533 тестирања, а регистрирани се 22 нови случаи на ковид-19, и тоа во Скопје осум, Штип два, Прилеп два, Тетово три, Струга еден, Велес четири и Свети Николе и Гостивар по еден пациент. Вкупната бројка на ковид-19 во нашата земја од почетокот на пандемијата изнесува 1839. Бројката на оздравени пациенти е 1351, на починати е 106, а во моментот бројот на активни случаи изнесува 382. Најпосетувано место во градот во оваа вонредна состојба е градскиот парк. Додека да започне полицискиот час, граѓаните убавото време го користат со возење велосипеди, трчаат, спортуваат.